Добро вечер, почитувани. Добре дојдовте во отворено спортско студио во вториот ден од викендот. Пред одиме со анализата за оно што ќе се случува во следните 40 дена, би рекол од следниот петок, Франција 2016, Европското фудбалско првенство. Одиме со краток спортски преглед и со настаните кои што денеска го одбележаа денот. Машката ракометна репрезентација на Македонија полека, но сигурно комплетира првата фаза од подготвителниот период за бараш двомечот против Чешка за пласман на светското првенство во 2017 година во Франција. Таборот на националниот тим го напуштија по младите ракометари. Селекторот Лино Червар во ведниот дел од репрезентативниот собир, прв под негово раководство, го искористи за контрола на формата на делот репрезентативците, кои се стандардни, како и на ракометарите, на кои што ќе може да се надеваме во перспектива. Со комплетирањето на овој дел од подготовките, делот репрезентативците од поширокиот список веќе нема да тренираат со националниот тим. Таборот го напуштија Соколов, Лазаревски, Блажевски, Мартин Манасков, Дрогришки и голманот Томовски. Од репрезентацијата полека ќе почне да се комплетираат интернационалците. Утре веќе на првиот тренинг треба да бидат присутни Митревски, Прибак, Мојсовски и Марковски. Во трекот на утрешниот ден тоа ќе е капитенот Кирил Лазаров. Во вторник се приклучуваат Ристовски и Миркуловски, а последен во тренинзите во националниот тим од среда ќе почне Јоновски. Првиот надпревар против чесите го играме на 11-ти во Злин, реваншот е на 15-ти во Скопје. А македонската женска ракометна репрезентација ја продолжи низата без победа откако загуби на гостувањето кај Хрватска со 16 разлика 35-19. Со ова нашата женска репрезентација ги заврши квалификациите за Европското првенство во Шведска на последното место во квалификацијската група со 6 порази од 6 надпревари. Надпреварот го потврди квантитетот кој во моментов превладува во нашиот национален тим. Надпреварот не донесе никакво изненадување. Хрватска по воведните 8-4 продолжи да го полни нашиот гол и во неколку наврати имаше двоцифрена предност. Пораз за нашата репрезентација не е изненадување и представува потврда на фактот дека Македонија уште долго ќе чека ракометарките да изборат пласман на едно големо надпреварување. А Новак Ѓоковиќ го оствари сонот, го освои единствениот трофеј кој му недостигаше од големите турнири. Ова откако Ѓоковиќ го победи Енди Маре во финалето на Ролан Гарос и за прв пат се израдува на титулата на отвореното првенство на Франција. Енди Марај немаше сили да го спречи Новак Ѓоковиќ во намерата да влезе во историјата на светскиот тенис како деветиот кој успел да ги освои трофеите од Австралија Опен, Вимболдон, US Open и Ролан Гарос. Најдобриот светски тенисер во големото финале во Париз го декласираше Марај со 3-1 во сетови. Првиот му припад на британецот со 6-3, но по ова следуваше фуриозна игра на србинот. Во вториот и третиот сет Марај освои само 3 гейма, четвртиот Ѓоковиќ го доби со 6-4. Со ова 29-годишниот ноле стигна до 12-тиот трофеј од Гренд Слем турнирите, тој со победата во Париз стана третиот тенисер, прв по 1969 година, што стигнал до сите 4 титули од Гренд Слем турнирите во низа. За Марија ова беше прв пласман во финалето од Ролан Гарос, додека за Ѓоковиќ прва победа во битката за титулата во четвртиот обид, откако ги губеше финалињата во 2012-та, 2014-та и 2015-та година. Светот и денеска го оплакува Мохамед Али и натаму се бројни реакциите на славните имења од политиката и спортот, согласи и неговото семејство. Преку подпаролот е најавено дека погребот на Али ќе биде в петок, ќе биде отворен за сите почитувачи на неговиот лик. Семејниот подпарол објасни дека лекарите констатирале природна смрт од неспецифични причини кои предизвикале септички шок. Мохамед Али was truly the people's champion and the celebration. Мухамед Али беше вистински шампион на народот и затоа неговото испраќање ќе биде рефлексија на неговата посветеност на луѓето од сите раси, религии и од различни потекла. Неговата неверојатна боксерска кариера беше само половина од неговиот живот. Втората половина ја посвети на ширење на пораките за мир и обединетост на светот. Во почитување на неговите желби, неговиот погреб ќе биде одраз на неговите принципи и ќе биде отворен за секого. Тој доби многу тешки битки во последниве години. Ситуацијата му се влошуваше, но тој се враќаше. Се надевавме дека и овој пат ќе биде така. Семејството беше повикано откако стана јасно дека тоа нема да биде така. Семејството имаше време да се прости од него. Официјалната причина за смртта е септички шок поради неспецифични природни причини. Историјата и историчарите ќе потврдат, но сметам дека тој ќе биде запаметен како човек кој зборуваше отворено.
не се плашеше да ризикува и отпра да биде пристоен човек кој навистина го промени светот. Мохамед Али го промени начинот на кој луѓето ги предизвикуваат авторитетите. Ова неделно вечерно дружење на фреквенцијата на телевизија Нова го посветуваме на Европското фудбалско првенство во Франција од 10 до 11, односно од 10 јуни до 11 јули. Конкретно во оваа земја ќе се одржи 15-тиот европски фудбалски шампионат на 10 стадиони. За прв пат во историјата ќе се надпреваруваат 24 репрезентации за европскиот престол. Ова е темата на денешното спортско студио. Мои гости се Милан Илиевски, Жигица Тасевски и Панче Ќумбев. Добре дојдовте во студиото на телевизија Нова. Добро ве најдов, ми благодариме на поканата и се надевам ќе продискутираме добро на престанато европско првенство. Пред да почнеме со конкретните прашања и тези кои што ги имаме поврзани со Еврошампионатот, само ќе споменеме дека се обидовме, спортската редакција на телевизија Нова се обиде да стигне до фудбалери напаѓачи со офанзивни карактеристики, но на крајот завршивме со повеќе дефанзивци, ви рекол, ама тоа не би требало да представува проблем со оглед на познавањата кои ги имате околу светскиот фудбал и европскиот конкретно во овој момент. Жигица, ќе почнеме со вас. Ова европско првенство се очекува да биде многу неизвестно, многу групи, повеќе групи во однос на претходните еврошампионати, но многу силни репрезентации, селекции кои што досега не се докажувале толку како што се докажа во последниве 4 години. Што може тоа да значи за обичниот гледач, што може да значи за публиката? Што ќе донесе Евро 2016? Во секој случај во европско првенство ќе биде многу интересно. Мислам дека нема многу голема разлика во квалитетот на сите репрезентации. Можеби некои од репрезентациите се сметаат за фаворити, меѓутоа тоа е само на хартија. Сепак европско првенство е концентрација на репрезентации со многу голем квалитет. За мене искрено во многу случаи поинтересни били утакмици да ги гледам од европско него на светско првенство, затоа што секоја утакмица ќе биде доста интересна, секоја утакмица ќе биде со изравнет квалитет и ретко кога ќе може да се прогнозира кој би бил подобар. Сите за прв пат, како што кажавте, ќе има 24 репрезентации кои се учеснички и сите групи ќе има интересни надпревари. Колку дебитантите можат на ова европско да донесат дополнителен квалитет и изненадување во резултатите? Добро, како што каже Жикица, значи пред секој ќе е интересно тоа што прв пат ќе гледаме европско ваков тип, ваков формат, нови репрезентации. Меѓутоа и оние дебитанти што се условно кажува дебитанти, едноставно покажа низ квалификациите дека не случајно се таму на тоа европско првенство. Значи дефинитивно ќе видиме и нови европски фудбалски велесили и мора да биме свесни дека ќе има изненадување тоа во секој случај. Меѓутоа, како што кажав, квалификациите беа одрас ајде да кажам, овие две години квалификации. Пред се тука мора да напоменам, оние, не знам, никој не се надевавме дека Исланд и Албанија ќе играат европско првенство, меѓутоа низ квалификациите докажа и покажа дека може би местото им е таму. За разлика од нив, една Холандија не се пласираше на ново европско првенство. Ќе биде дефинитивно интересно и јас со нетрпение чекам да започне. Милан, кога ги споменуваат изненадувањата, често во Македонија за изненадување се смета работнички и он успех кој што го направи минатата година во квалификациите за пласман во групната фаза од УЕФА Европа Лигата. Тој резултат уште долго ќе ги прогонува не само љубителите на фудбалот во Македонија, него и сите кои што се занимаваат со овој спорт, затоа што ретко кога македонски клуб е на чекор до пласман во групна фаза од големо европско надпреварување. Колку според вас може една Северна Ирска, Украина, Турција, па би рекол и Република Ирска да влезе во осмина финалето и да биде едно своевидно изненадување на овој Еврошампионат? Па видете, овој формат со повеќе репрезентации на Европско првенство дозволува да и некои, условно кажано, што не се фаворити, да се приклучат при тие големи европски велесили во фудбалот.
на тој начин доаѓа се покажува каде доаѓа до експанзија на фудбалот. Овие држави кои што ги набројавте, кои што се дебитанти, условно кажано, во текот на квалификациите покажа квалитет и затоа се тука. Мислам дека се уште не се доволно искусни, затоа што им е прв пат, но во фудбалот е се можно, фудбалот е затоа интересен, се случуваат секогаш некои изненадувања. Има репрезентација кои што може да изненадат во овие дебитанти, така да ќе видиме. И ја едва го чекам да почне, затоа што мислам дека ќе биде многу интересно. Германија е репрезентација која што треба да покаже и докаже во Европа дека е навистина силна и моќна по она што го направи на Мундијалот, на Светското фудбалско првенство, тука е Шпанија како бранител на трофеот. Да не ги редиме сега сите репрезентации кои што се пред се фаворити за пласман, би рекол, во полуфиналот, а за финалето ретко кој знае дека може да се пласира. Да се задржиме за почеток на Франција. Има подмладена репрезентација, пред се играчи кои што настапуваат во Премиер Лигата и два тројца кои што се делат на силните фудбалски клубови од другите силни лиги. Не можеме да го заборавиме Погба од Јувентус или Гризман од Атлетико Мадрид, но секако основата представува кадар кој што доправа треба да докаже. Франција беше солидна во претходните надпревари кои што ги одигра и во пријателските кои што беа во подготовка за ова европско првенство. Сега е домаќин, навивачите велат да се повтори 98. Видете, значи, ако зборуваме за Франција, ако не се лажам, они биле еднош европски и светски два пати. Значи првиот две европски првенства. Да, кога беа домаќин на европското, беа европски првенци, кога беа домаќин на светското, беа светски првенци. Значи не случајно тоа може би еден од фаворитите затоа што на домашен терен бајде им одговара тоа. Меѓутоа морам да кажам дека има страшна репрезентација со страшен потенцијал кој што овој формат на играчи ќе владе едно десетина години сигурно сум во Европа и во светот, затоа што многу од нив се и млади по 20, 2, 3, 4, 5 години. Ако видиме дека еден Бензема не е земен во состав, тоа свесни сме за каков потенцијал се работи. И пред се морам да го истакнам и селекторот. Значи, Дешам човек кој што има освоено се што може да се освои во фудбалот и сигурно неговото искуство ќе добринесе овие момци да се представат во најдобро светло на домашен терен. Ќе биде, не знам сега, може би, според мене, седми од фаворитите, репрезентација која што игра добар фудбал. Значи, и овие утакмици кои што ги играа последниве две недели припреми ги гледав, значи стварно играат убаво за око, играат добар фудбал, напаѓачки и мислам дека се едни од фаворитите. Од Жикица очекувам одговор за одлуките на делот селекторите да изостават многу од претходно првотимци, фудбалери кои што ги навиктавме да ги гледаме во почетната единица, така Делбоске се одлучи на сериозен рез на Шпанија, изостави фудбалери како Диего Коста, како Иско, како Мата. Колку тоа може да му се врати негативно на претседна селекторот? Добро, јас од тренерска гледна точка ќе кажам дека во една Шпанија, па и сите други европски земји, има мал милион селектори, меѓутоа селекторот е тој кој што го прави списокот и секако дека он има и најголемата одговорност. Концептот кој што си го има секој од селекторите, сигурно дека се базира врз некои факти, врз некои работи кои што од предходно биле следени, направени, сепак тоа се работи за многу озбилни репрезентации со големи стручни тимови, со стручњаци кои што сите детали кои што се поврзани со фудбалската игра ги мониторираат, ги следат. Не е тоа ништо случајно направено. Сепак, знаете како, пред да почне Европското првенство, секој може да коментира, и Панче каже, Бензема не е земен од Франција или Диего Коста од Шпанија. Меѓутоа, крајот го краси делот. Тоа ќе се види на крајот. Ако направи Шпанија добар резултат, за нив добар резултат, мислам дека да се пласира во финалето, све останато нема да се смета како добро, тогаш ќе биде оправдано изостанувањето на тие играчи. А доколку кикснат уште во групните надпревари, секако дека селекторот ќе биде под голем јавен притисок и може би неговите потези да не земе дел од тие играчи ќе бидат на удар на голем број од јавност.
Европскиот фудбал се игра поинтензивно, се игра со повеќе трчање во однос на, можеме да кажеме, и на претходното европско првенство. Поминаа само 4 години, има промена во тактиката, од она што го гледаме од несилните европски репрезентации, се бара многу трчање и од дефанзивната линија. Колку таа може да биде пресудна, со оглед на тоа дека од дефанзивците сега се бара да трчаат од едно корнер знаменце до друго корнер знаменце? Нормално, фудбалот напредува со тоа што на тој начин, значи, играта која што ја практикуваат селекторите и тренерите и која што ја пренесуваат на играчите се менува. Во денешно време се бара, можеме да видиме европските екипи од типот на Барселона, Реал Мадрид, се бараат Бајерн Мюнхен играчи кои што од позади треба да организираат играта, да се игра добар фудбал, да прават вишок и нормално дека на тој начин играта е побрза. Мислам дека во сите овие репрезентации, во поголем дел од репрезентациите играат играчи кои што знаат да играат фудбалот позади и кои што едноставно може да решаваат секоја ситуација, дали обрамбена, дали е нападјачка. Као што сега беа изборевме Шпанија и Франција, да не збориме Пике, Рамос. Пике буквално има моменти кога игра и во нападот кога е потребно за Барселона, така да едноставно може да се очекува све. Нормално е тактиката ја прави селекторот, селекторот кажува кој што треба да прави на теренот и играчите од таков калибар, со таков калибар играчи е многу лесно да спроведеш тоа што го мислиш. Боатенки имаше одлична сезона со Бајерн Мюнхен, не само ова и минатата и предминатата. Е стандарден во германската репрезентација, се очекува заедно со Хумелс да бидат, да го сочинуваат централното дуо, заедно со Ламо од десната страна, од левата се уште не е одлучено кој ќе биде првиот избор на селекторот, но за Боатенки има и многу... Лам е откажен. Лам не го не земе. Лам се откажа да репрезентација. Да, тука најверојатно сгрешив. За Боатенк, тезата ја читав пред два дена на Билд дека од Боатенк може да се очекуваат и многу киксови по партиите кои што ги покажа во Лигата на шампионите. Кога сакате да играте футбол, е нормално да се прави киксови. Значи, тоа е футбол, нема безгрешни, едноставно Боатенк е на класа за себе играч. Заедно со Хумелс, играчи што многу малце грешат во додавањата, во своите одбранбени напади. Мислам дека таков тип на играч, тоа не нешто почна посебно во бара од него Гвардиола во Бајерн Мюнхен, мислам дека тој го прави вишокот. Едноставно потребен е, во ред, сите се навикнати дека може да киксне, но се знае како се затвара, што се работи понатаму на теренот. И ако ги нема тие играчи, ако нема киксови, нели нема да биде тако интересен футбол. Е, нема да падне гол. Таа. Кога би биле селектор на Италија, би го викнале ли Пирло на европско? Па видете, сега немаме тотална слика како тој игра во моментално во Америка, меѓутоа знаејќи она што играше Ювентус пред тој во Милан, за мене тоа е класа од играч и пред емисијата разговаравме нетвеца дека за репрезентација треба да играат најдобрите. Значи не треба да играат млади или стари или се знае кој е за репрезентација. Според мене можеби требаше ете, да му се даде шанса на Пирло и барем да го гледаме уште едно европско првенство, затоа што Пирло е играч кој што може со еден потек да реши утакмица, да реши првенство. Значи може да влезе 10-15 минути ако нема снага за цела утакмица, меѓутоа да бидем искрени, знаете какви се италијанците, знаете каков е Конде како тренер и селектор, италијанците се турниска репрезентација, значи секој завршен турнир, дали европско или светско првенство, тие стигнуваат малку не до самиот крај и не верувам дека Конте направил грешка, можеби никако навивачи и љубители на играта на Пирло би сакале да гледаме, меѓутоа мислам дека Конте добро си ја знае својата работа и она што со Милан го говорев пред емисијата, можеби италијанците никој не играат чудно, она дека се годинава некој фаворит, меѓутоа може да играат и финале, ништо чудно, тоа е сепак Италија. Ако се земе предвид нивната одбрана, тоа е фактички целата одбрана од Ювентус. Знаеме Ювентус како игра последни 3-4 години во одбрана, ретко прима голови. Значи пред се Италија гледа сочува со од гол, па напред додаде гол. Меѓутоа, пак ќе кажам, Италија е секогаш, значи голема репрезентација и мислам дека малку е според мене подцената на европско првенство. Во сите медиуми кои што пратиме и читаме, како сите викаат дека е најслабата Италија кој што некогаш била на Русија светски првенство, не се сложувам со тоа, мислам дека Италија ќе догуро барем до четвртфинал.
кога сме кај Италија, газета вели дека го нема Тоти, го нема Инзаги, Дел Пиеро. Го нема Дел Пиеро, Бобо Виери, да, и многу други такви познати напајачи. Италија се доведе до ситуација кога Балотели беше најголемата звезда во нападот, сега и Балотели го нема. Добро, имаат еден страшен шпиц според мене, може би еден најдобри шпици во Англија, Пеле. Значи, оние што пратат премиер лигата да гледаат за каков формат на играш се работи, мене многу ме потсеќа по неговата игра и карактеристика и физиономија на Лука Тони, па и на Бобо Виери, и мислам дека ќе биде еден од најдобрите стрелци на Европско првенство. Што е со Англија за овој Еврошампионат? Ходсон ја подмлади сериозно селекцијата, има многу млади играчи од тимови кои што оваа сезона изненадија во премиер лигата, Тотенхем, Лестер и останатите клубови. Има играчи кои што се уште не почувствувале што е вистински дуел на едно европско првенство, неколку дебитанти. Вејн Руни како најголема звезда во моментот во репрезентацијата, во далеку препознатлива форма од она што го нудеше овој играч пред неколку сезони кога играше во Юнајтед под водство на Сер Алекс. Ако може да бидат мерило квалификациите, Англија, можем да кажам буквално дека се прошета и со рекорден број на бодови во својата група се квалификува на ново европско првенство. Значи, никогаш гаранција не мора да бидат звездите во екипата, дека Англија ќе дојде до самиот финиш на европското првенство. Значи, тука би ја спомнал ја и тимската подготовка, и тимската игра на фудбалерите. Меѓутоа, иако, како што кажавте вие, освен Руни, нема некоја звезда од светски размери, како што имале предходно тука неколку играчи. Меѓутоа, има играчи кои што навистина одигра квалитетно во премиер лигата, би го спомнал тука Варди од Лестер, кој што е сега мета на скоро сите клубови од премиер лигата, Стерлинг од Манчестер Сити, Клайн Ливерпул, Харт Манчестер Сити, Голманов. Значи, сепак има играчи на кои што имаат долгогодишно искуство, кои што имаат многу големи надпревари во своите нозе. Јавност очекува и сите во Англија очекуваат долго време Англија веќе има пост на европските и на светските првенства што се однесува во однос на некој медал. Мислам дека ќе имаат голем мотив да стигнат. Сепак, па ќе кажаме, се спомнавме неколку репрезентации како што се Шпанија, Франција, Англија, Италија, значи европското првенство е за тоа интересно. Секој надпревар ќе биде големо дерби. Ќе има голем интерес. Она што сакам да се надоврзам и на претходно она што го кажавте, фудбалот во последниве можам да кажам десетина години претрпе доста реформи, каде што више се помалку се бараат и се помалку ги има оние играчи што ги нарекуваме порано специјалисти, да имаат улога само во дефанзивата или само во нападот. Се повеќе фудбалот наметнува фудбалерите да бидат универзално подготвени, да добро се снаоѓаат на сите делови од теренот, без разлика дали е тоа одбрана, напад. Така да, англискава репрезентација во квалификациите па ќе се навратам, одигра доста стандардно, доста добро. Така да може би и тоа што нема поголем број на звезди ќе допринесе сите во тимот да го даваат максимумот и преку таа тимска игра да се обидат да стигнат што подалеку. Рој Ходсон е искусен тренер. Фудбалската федерација на Англија застана цврсто позади него и мислам дека он со својот авторитет успеа да им наметне некој победнички дух во репрезентацијата што неколку години претходно го нема. И во Англија исто како и во Италија ќе споменеме дека недостига, сега таму нема Жерард Лампард, Фердинанд Бекам, Тери Бекам и Ешни Кол и да не ги редиме сега и Алан Ширер, но од тие репрезентации, првишните анализи и пресметки што ги правеа досега фудбалските аналитичари, пред се од
од Европа би рекол, вела дека од тие репрезентации може да се очекува најмногу таму каде што нема поединец кој што ќе носи целата игра за себе, но од друга страна во Шпанија сите се поединци, сите играат заедно. И таму нема Семи Ниеста во моментов друг фудбалер кој што може сам да одлучува за целата репрезентација. Милан, ако ги анализираме сите групи поединечно и од она што во моментов го имаме како информација за сите репрезентации, која од балканските земји може најмногу да изненади? Може ли да има една Албанија подобар успех од Хрватска? Па видете, за тоа што кажавме околу тимскиот дух и околу начинот на игра, во оваа сезона екипите на Лестер и Атлетико Мадрид ни покажаа дека еве да се навратиме и на Ливерпул, кој што ги пратиме, покажаа дека едноставно може да се игра фудбал и више го враќаат тоа на својство на фудбалот како тим, не како поединци. Значи Реал Мадрид, ако е поединка, Реал Мадрид го трнеме Роналдо, тогаш Реал Мадрид не е тој Реал Мадрид, ако го трнеме Меси од Барселона, и Барселона не е тоа што е. Овие екипи покажаа дека треба да се да има тимски дух, да се има борбеност и сите заедно да гинат еден за друг на теренот и така се доаѓа до успех. На овие балкански земји што се пласирани на ово европско првенство, мислам дека тоа би требало да има главната цел, да имаат еден таков тимски дух кој што ќе сака да победува и кој што ќе се бори постојано за секоја победа без некои свои звезди во тимот, огромни звезди. Сега ме прашавте за дали Албанија може да биде подобро од Хрватска. Моје мислење дека не би требало, но како што кажавме, изненадување има, ништо не се знае. Албанија покажа свој евиден квалитет во овие квалификации, затоа е на ова европско првенство. Наспроти Албанија, Хрватска има извонредна репрезентација со играчи од типот на Лука Модрич, Манджукич, како што кажавме, Ловрен не е земен во репрезентацијата. Самото тоа покажува колкав квалитет, колку и квалитетни играчи има во Хрватска. Според мене, Хрватска има репрезентација која што би можела да достигне малку повеќе од она репрезентација на Шукер, на Бобан, затоа што пред се играчите како Модрич, како Манчуки се носители на играта во своите клубови. Знаеме каде е Модрич. Модрич е носител, еден од носителите на играта во Реал Мадрид. Може би, според мене, во топ 5 најдобри везни играчи во светот. Така да, тука ја гледам шансата на Хрватска со еден добар тимски дух и со овие две звезди да испива и да покаже поголем квалитетот на Бобан и на Шукер. Од Албанија, значи, боли да видат, да? Нормално. Што е со Белгија? Белгија игра без компани, без капитенот, без најдобриот стопер во својата репрезентација. Интересно за него, значи, јас немам видено играч кој што е посклон на повреди од него. А имам играно против него петалска такмица, значи, кога ќе видите вака, мисля дека е доптелен шифонер. Значи, целиот е мускули, значи малте не 2 метра го има. Јуто ете, дали не знам, не му одговара таа премиер лига, па многу такмици, значи се повредува цела сезона, е малте не повреден. Ке биде голем хендикеп за Белгија, меѓутоа, да, ако гледаме на хартија, Белгија може би има, ајде да кажам, репрезентација која што во топ 3 ново европско првенство по збором по имиње. Мислам дека, еве, и на светското пред 2 години малце ба може би изфорсирани дека ете ќе направат нешто повеќе, меѓутоа мислам дека нова европска се стасани изрели да одат до крај, затоа што таму има играчи од калиборот, не знам се да не ги гледам. Хазар до души имаше слаба сезона во Челзи, меѓутоа Де Бруйне, значи играчи кои што се во сите најак лиги играат во Европа и се први играчи. Меѓутоа, видите како што каже и преска Жигица, значи европско ќе биде многу интересно затоа што групите се многу тешки. Значи преска се наоѓа на Хрватска, дали ќе биде пробање? Да, меѓутоа Хрватска има можеби најтешка група на европско првенство. Ако видиме кои се таму во таа група, значи не знам, Чешка и Турција се сериозни репрезентации, ајде ако трнеме на Шпанија настрана како фаворит во таа група, значи чесите се прошетаваа во квалификациите. Значи страшна репрезентација, тим Хомо нема звезди, меѓутоа играат фудбал. За турците не сега зборувам, тоа се едни фанатици кои што сигурно сум дека ќе има многу поддршка на трибините во Франција баш од ќе има највеќе Турција. Значи ќе биде интересно да се навратам на Белгија, значи белгијанците се на хартија можеби меѓу првите 5-6 фаворита и
Јас така ми е симпатичен како репрезентација Белгија затоа што ајде да кажам млади играчи, повеќето целиот тој костур е млад, меѓутоа ете можеби не играјте на компанија, можеби хендикеп голем за нив. 13 години се заедно, јас спортистот се податок дека 12 години мислам дека се има сериозен вакуум, 90% од репрезентацијата заедно играат играчите. Има сериозен вакуум, ги немаше на 2-3 европски светски поред, значи направи она што го прават сите нормални држави, како што направи Исланд, како што ја направи Албанија, оној 10 годишен план како што кажуваат, јас Исланд имам читано дека ете за 10 години таа репрезентација стварно ете до една. Па и мојата репрезентација на Исланд кој ќе види се бори во групата, значи нешто се прави како што треба. Жикица беше во Кина неодамна, се врати, надградба на тренерскиот дел, релативно млад фудбалски тренер со огромно искуство зад себе. Промените во фудбалската игра се неминовни, споменавте и на почетокот. Ќе го издвам Гвардиола на една страна, Дел Боске на друга страна и пирековете Карло Анчелоти или Жозе Мориње. Едните сакаат да имат топката цело време во свој посет, другите оставаат противникот повремено да ја види. Кој од овие две тактики, што може Шпанија со фудбалот кој што го вметнува Дел Боске и го натера и пирекови Гвардиола да размислува на некој начин така со Барселона, може да донесе за овие помалите репрезентации? Тешко ли е да се практикува тоа што го прави Бајерн Минхен? Што го правеше до пред две години, тоест до оваа сезона? Па она што го прави Гвардиола, што го правеше претходни у Барселона, сега што го прави у Бајерн Минхен, мислам дека на сличен начин и игра и шпанската фудбалска репрезентација под водство на Дел Боске. Значи таа филозофија која што има шпанскиот фудбал, особено таа филозофија која што има Гвардиола, тоа е изнесување на топката низ пас. Знаете дека они многу ретко се одлучуваат да играат на долги топки, него они низ пас сакаат да дојдат до противничкиот гол. Целта негова да има огромен посед на топката. Јас сум бил и на еден семинар каде што беше присутен Пеп Гвардиола. И он вика дека гаранцијата за победа за него е поседот на топката. Ако ние имаме поседот на топката поише, многу поише од противникот, има многу поголема веројатност да дојдеме у многу повеќе пати у ситуација да направиме и да створиме шанси за гол. Се покажа како таа тактика се покажа како супериорна во оној период каде што беше Гвардиола во Барселона. Е сега истото тоа проба да го спроведе у Бајерн Минхен. Значи дојде до одредно ниво, меѓутоа не беше тоа така совршено како што беше претходно во Шпанија. Мислам дека тука главна причина беше и самата едукација, како што рече и Панче Ќумбев. Барселона сите многу добро знаеме дека уште од самата едукација, уште од самите најмали категории возрастни тренираат на таков начин. Значи тоа е голем тренажен процес од 10, 12 и 15 години за да дојде до автоматизам, до усовршување. Јас имав прилика еден од тренерите од Барселона на еден семинар да го прашам дали за време на тренинзите имате, дали се разновидни тренинзите во Барселона. Он само се насмеа, вика, ние, вика, имаме 2-3 тренинга, 4, може да се вика кои што ги тренираме, вика, во текот на целата година. Ја викам, добро, па како не им досадуваат на играчите? Како не им станува тоа монотоно? Ја вика, тоа е добро прашање, вика. Вика, нашата тактика, вика, ние во таа година мислам дека Барселона беше европски првак. Се го збориме генерално за шпанскиот фудбал. Вика, наш сите не проучуваат, вика, у светот и Барселона, вика, е тим кој што го анализираат мал милион, вика, луѓе и клубови кои што играат против нас, меѓутоа не можат да, на терен не можат да не фатат. Што значи тоа? Толку се добро автоматизирани тие шеми и шаблони, што вика низ тренинги, Иниеста, Чави, во тоа време Меси, вика, они знаат да дојдат и на Гвардиола на тренинг да му викаат, да му кажат дека практично ги сонуваат више тие акции и шаблони и воопшто нема потреба за време на преварот да им се кажува, да им се прави нешто, затоа што толку они често го тренираат тоа,
така да за време на натура се автоматизирани. Големиот дел беше до сега во репрезентацијата на Шпанија да биде претежно играчи од Барселона. Сега више тука сериозно се наметнаа доста некои играчи од Атлетико Мадрид, добро и од Реал Мадрид. Меѓутоа, основата на репрезентацијата од Барселона беше, јас мислам дека само фактички го пренесела начинот на игра во шпанската репрезентација. Шпанската репрезентација пати биде репрезентација на мали пораст, ја ќе ги кажам, играчи, меѓутоа многу добро технички подготвени и она што ги карактеризира сите шпански играчи е што многу брзо ја изведуваат таа техника. Многу тешко е против нив да се направи против игра, доколку како репрезентација доколку некоја репрезентација проба високо да ги нападне, они многу лесно излегуваат од тој пресинг и многу лесно стигнуваат до ситуација да дадат гол. Има сега некоја смена на генерации и тамо, меѓутоа сепак Шпанија е Шпанија, они се секогаш во врвот на европскиот па и светскиот фудбал. Искуството кое што го има нивниот тренер Дел Боске е непроценливо. И ако па ќе кажам, нема гаранции. Фудбалот е затоа една од најинтересните игри во светот. Никогаш не може да биде гаранција квалитетот на Шпанија. Еве имаме сега прилика да видиме во премиер лигата. Колку тимови, колку буџети, колку звезди. А првак беше екипа која што беше аутсайдер. Тука правиме само една кратка пауза за реклами и потоа продолжуваме повторно со Шпанија и со она што се случи Македонија Шпанија на Филип II. Застанавме со играта на шпанската фудбалска репрезентација, неа најдобро ја почувствувавме и видовме во живо на Филип II арената во Скопје против нашата фудбалска репрезентација, победа на фаворитот, но во последните 10 минути од овој надпревар ќе споменам за гостите, го видовме Андрес Иниеста, што значи кога ќе се појави во првиот состав на Франција, вака одблиску би рекол, јас сум се уште фасциниран од тоа што го видов. 10 минути, повеќе од 20 додавања, од кои 7 беа повеќе од 30 метри, ни една грешка на теренот. Шпанија играше сосема празлично со Иниеста и покрај тоа што веќе го имаше резултатот во рака и немаше потреба многу да се труди во завршните 15 минути. Андрес Иниеста е можеби на залез со својата кариера, би рекол, ова европско првенство најверојатно му и последно од европските шампионати. Претходно Шпанија го имаше Чави, Фабрегас требаше да биде играчот кој што ќе го наследи Иниеста. Каде се тие играчи? Се изгубија само двајца ли продуцираа модерните фудбалски клубови или би рекол Барселона? Не, добро, тука не правдам да го запоставиме Коке од Атлетико Мадрид. За мене може би он е наследникот на Чави. Гледајќи како го овие 2-3 сезони последни во Атлетико, мислам дека ќе биде достојна замена за Чави на европско првенство, а за Иниеста мислам не треба се трошат зборови. За мене може би, иако сум јас фан на Реал Мадрид, морам да признам дека може би најдобриот везњак на сите времиња од оној тип кој што е Иниеста. Значи, везњак кој што не доаѓа многу дизраст, не дава многу голови, меѓутоа играч кој што топката е цело време кај него и цело време се врти околу него. Значи, Фабрегас кажавте, меѓутоа Фабрегас оваа сезона во Челзи мислам дека и добро одигра. Знаеш каква слаба сезона има Челзи, мислам дека тој добро одигра. Тука мора да го споменеме Бускетс, јас не е мој тип играч, меѓутоа човек за црни работи во Шпанија. Мислам дека, како што каже Жигица, мислам дека Шпанија ќе игра онако што игра Барселона овие последни 3-4 години, затоа што костурот на Шпанија е Бускетс и Иниеста, значи Пике и да не играат другите. Значи, имаат шпанците квалитетни везњаци тука, Алкантара е тука, може би имаше пек со повредите, меѓутоа сепак се работи за исто играч бивши на Барселона. Така да не треба за Давид Силва да заборев, значи страшен за мене, може би едно од најдобрите леви крила, условно да кажа старски, во Европа. Шпанците ќе играат фудбал и верувам дека секоја нивна утакмица ќе биде убава за очи и за гледање. Е, сега, не би сакал да им се случи оно што им се случи пред две години на светското првенство. Да. Едноставно пукна. Значи, испадна многу рано. Да. Многу рано, уште во групите испадна и мислам дека ги загубија сите три надпревари. Значи,
мислам дека ова Европско нема да биде така. Интересно е околу шпицовите, значи околу напаѓачите. Ги нема еден Коста, го нема еден Торес. Меѓутоа Дел Боски мислам дека тука постави правилно затоа што двајцата има релативно слаби сезони, а за мене според мене можеби изненадување, можеби не од Дорис од Билбао, кога човекот има 33-34 години, оно што во Македонија е старо. Човекот дебитираше пред година дена за реставрација, значи на 33 години. Значи кога се работи за реставрација нема старо младо, ако си квалитетен те бива. Човекот е прв стрелец во Билбао веќе 3-4 сезони. Одличен беше во Лига Европа. Да, во Лига Европа, прв стрелец во Шпанија и едноставно повико за реставрација награда Дел Боски за неговите е да кажам последни две сезони. Значи се работи за страшен шпиц, класична деветка, а тоа е доказ дека Дел Боски си е добро си е знае работата и нема. Не значи тоа дека го Диего Коста зива милиони во Челзи, а дори со Дубао не може да игра пред него. Еве, тоа е доказ дека може. Милан, Португалија е во група со Австрија, Унгарија и со Исланд. Кристијано Роналдо, капитен, најдобар во оваа репрезентација, еден од 20-та најдобри во светот на фудбалот. Сега може би тоа констатација веќе не држи вода со оглед на Меси и Неймар, ама сепак Роналдо и Меси се најдобрите во светот. Во моментов најдобриот фудбалер кој што настапува на Европското првенство според сите анализи. Што од Португалија во оваа група? Овака правеќи муабет ние некако ја заборавивме Португалија, не ја споминјаме никако. А Португалија го има еден Кристијано Роналдо кој што дава секоја сезона под над 50 голови веќе последниве 5 или 6 сезони. За мену можам да кажам најдобриот фудбалер на денешницава, но како што кажав претходно за Реал Мадрид, така го кажувам сега и за Португалија. Ова репрезентација на Португалија не многу зависи од Кристијано Роналдо. Кристијано Роналдо знаеме што се случуваше во последно време со него, имаше ситна повреда, знаеме како го одигра финалето, мислам под секое свое ниво беше невидлив на тоа финале, но сепак се приметува како противниците и поред тоа што го приметуваа дека е повреден, колку се плашат од него. Се надевам дека добро ќе се спреми, ќе се рехабилитира од... Го видовме веќе на Ибица како се спремува тоа време. Па добро, нормално, потребно на него да се одмори, мислам. И тој е човек, тој е организам, нормално не е машина, мора да одмори малце. Се надевам дека ќе влезе ново Европско првенство максимално спремен и ќе ја предводи репрезентацијата на Португалија, која поред него ги има Нани, потоа новото силување нели, на Байер Минхен, Санчес, кој што ги гледав дека имаше од Бенфика, да, имаше одлична сезона. Одбраната е таа која што игра долго време заедно, Пепе, Бруно Алвеш, Карвалјо, сепак тоа се играчи кои што знаат да се исклучат, кои што знаат да направат некој непромислен потек. Мислам дека и тоа е најслабиот дел, некако одбранбени фудбалери да се извршуваат својата работа на теренот, него поради фактот дека може да се исклучат многу лесно, да направат некој непромислен потек и да остават својата репрезентација на цело. Го видовме Бруно Алвеш што направи на Кейн, мислам, тоа е старт кој што се исклучува во моментот и го направи тоа. Не ја ставам во оние фаворити кои што топ 3, да речеме, или 5, но сепак мислам дека со добро спремен Кристијано Роналдо, добра подршка од Нани, дека оваа репрезентација може да се умеша, да се вмеша. Група е во... може би најслаба според Димиња, она што... Да, ама сакам да кажам дека и они како репрезентација, нивните играчи не се изнеиграа баш кузне што во оваа сезона која ќе видите. Нани игра во Фенербакче, не е толку јака лига, мислам, сепак тоа е... Тоа е првенство кое што не е на рангот на Шпанија, не е од рангот на Шпанија, на Германија, Италија. Така да, мислам дека не се на оние, на репрезентација на врвот, што се во врвот на... За разлика од Португалија, Кристијано Роналдо, секој од Португалија мора да признаеме дека има и други, како што рековме, одлични фудбалери кои што сепак може да донесат разлика на теренот. И имаме Шведска со Златан Ибрахимович и Полска со Левандовски. Овие две репрезентации до некаде многу зависат од двајцата нападјачи кои што ги имаат во своите редови. Златан Ибрахимович треба и мора нешто да каже и покаже на ово европско првенство со оглед на сите провокации кои што ги пушти на претходните големи првенства, пред што Шведска не учествуваше. Од друга страна, Полска има подмладување повторно на тимот. Плашиковски уште е дел од репрезентацијата, но Пишчек не е на нивото кое што беше во Дортмунд од пред неколку сезони.
а исто така од Полска се очекува да се покаже добро во оваа група, може би да се бори со Украина, да биде втора во групата, каде што Германија е убедлив фаворит. Што од Ибрахимович, што од Подолски? Видете, Ибрахимович е приказан самиот за себе. Сам човекот едноставно може да реши надпровар со еден потек, а може и да го стои целиот надпровар, едноставно да се изнервира и он да се исключи и да стои. Шведска репрезентација, која гледав неколку надпревари во квалификациите и гледав баражите што ги одигра. Тоа е една репрезентација која што се базира на еден добар тимски дух, кој што едноставно сака да покажува, да се докажува на теренот. Го има Златан Ибрахимович, кој што е предводник, они го гледаат него буквално сите како икона, мислам дека и цела шведска држава гледа во него како икона. И зависи, али зависат, но зависат во оној дел напред, постојано каде што он е тој главен како дистрибутер, кој што дава голови, али сепак позади него има една армија која што работи беспрекорно и која што мислам дека има што да покаже на ова европско првенство. Додека за Полска, Полска се наоѓа во една група во која што со Германија и со Украина ќе биде едно интересно дерби со Германија, нели, тоа е посебно за кога играат тие две репрезентации меѓу себе. Зависат од Левандовски, Левандовски имаше одлична сезона. Мислам дека ќе оправда статусот на звезда на ново европско првенство кое што ја има Левандовски во репрезентацијата на Полска. Жикица, групата вели Албанија, Франција, Романија, Швајцарија. Колку ќе им биде тешко на условно кажано швајцарците да играат против својата Албанија? Па добро, точно. 90% од репрезентативците на Швајцарија имаат албанско потекло. Меѓутоа се мислам, знаете како, во ова веќе професионален фудбал тука нема емоции. Секако дека Албанија се пласира на европско првенство, мислам дека не е заслужено, затоа што сигурно Албанија више вложува доста во својот фудбал. Ја бев на еден натпревар, само што се вратив од Кина, гледав тамо Скендербег против Бенфика. Скендербег го доби со 3-1 или 3-0, не помнам точно на надпреварот. Тоа значи дека полека и они си го наоѓаат своето место во европскиот фудбал. Ова, можам да кажам, со исклучок на Франција, другите репрезентации, кои што се Романија, Швајцарија и Албанија, се репрезентации кои што ќе се борат за освојување на тоа второ место во групата. Иако со најголемо искуство тука би ги спомнал швајцарците, затоа што швајцарците се редовен учесник во континентекот на последните на европски и на светски првенства. Ќе бидат интересни на надпревари. Добро спомнавте вие, голем број има на албанци кои што играат за Швајцарија. Меѓутоа, тие се сепак фудбалери кои се дел од нив и родени тамо. Така да нема да... Патриотското чувство може и нема да проработи на овие. Да, нема. Мислам, има доста, ако ги гледаме сите репрезентации, има сегде ќе најдеме по некој така... Натурализиран играч. За Панче го чував ово прашање, затоа што мислам дека во групата е да одбраната на Белгија и одбраната на Италија може да се покаже пресудна по битката на Република Ирска со Шведска за третото место. Пошто знаеме дека од сите групи првите две одат во осми на финалето и четирите најдобри меѓу трето пласираните. Статистиката, односно анализата, вели дека Република Ирска ќе зависи од дуелите на Италија и Белгија против Шведска и гол разликата може да биде пресудна. Како стигнаа британците да имаат толку представници на ово европско првенство? Ако знаеме дека најпознати играчи на Република Ирска, на Северна Ирска се играчи кои што играат во дефанзивата. Добро, видите, значи, ако гледаме реално работите, Премиер Лигата може би најка лига во Европа и во светот, зборувајќи какви тимови, колку се вложува во нив.
сите тие од Велс, од Република Ирска, од Северна Ирска играат во, во Премиер Лига или во Чемпионшип. Значи тоа се играчи со големо искуство, не случајно се таму каде што се Ирците, се Северна Ирска, Ирска малте нередовно учествува на тие европски светски првенства. Можеби тука не би се сложил да ќе одлучуваат за трето место затоа што швегјаните се еден незгоден противник за италијанците, секогаш од кога памтам јас, знаеме дека 2-3 пати им ги замрсија сметките со она скандинавско 2-2 кога ги сврлија Италија од европски или светско, не знам што беше. Факт е дека Белгија и Италија се тука фаворити, меѓутоа Шведска и Република Ирска нема така лесно да се дадат. Пред се преска каже Милан за Ибрахимович, може бове за него постана големо надприрување, ќе сака да даде се од себе, барем да помине групата. Се работи за скандинавци кои што таму нема респект дали игра против Италија, Шпанија или Албанија. Канив е се едно, они се професионалци, додека зирците тоа се едни фанатици како луѓе и како менталитет и како народ. И не верувам дека така лесно ќе остават да бидат аутсайдери во оваа група. Можеби па ќе спомнам и Белгија и Италија се фаворити, имаат можеби најќе одбрани, меѓу Република Ирска има одбрана која што мислам дека во квалификациите примено доста малку голови, што покажува дека ќе бидат сите утакмици цврсти, тврди и ќе биде интересна група. Имам уште една интересна група: Англија, Русија, Словачка, Велс. Герет Бел против своите англичани од една страна, од друга страна Словаците против Русите, сличен стил на игра, и покрај тоа што Русија смени овие три години игра малце поразлично во однос на онаа генерација на Андреј Аршавин, би рекол. Но колку ќе може Герет Бел да му помогне на Велс против вечниот ривал Англија, Милан? Во таа репрезентација повторно ќе кажам дека Герет Бел е како нешто што е Кристијано Роналдо за Португалија. Не ги заборувам и другите играчи кои се од Велс. Значи, Рамзи има одлични сезони позади себе во Арсенал, еден од стрелите на играта во Арсенал, одличен фудбалер. Вилијамс, мислам дека беше капитенот на Свонси, одбраната. И тоа се играчи кои што играат во Премиер Лигата или во Чемпионшип. Така да, Велс не случајно се наоѓа тука. По трагичната смрт нели на Гери Спит, откако дојде Колман, направиа доста промени во својата репрезентација, играат многу подобар фудбал, ги краси тој фанатизам кој што го имаат сите тие играчи кои што од Велика Британија, нели, така да сигурно ќе сакаат да се докажат овие играчи најмногу против Англија и ќе го остава, ќе дадат се од себе на тој надпревар, да покажат дека не е само Англија велесила на од Велика Британија. Како што кажавте, за мене реално и верувам дека Англија ќе биде, јас се навивам за Англија, дека Англија ќе помине во оваа група, но нема да и биде така лесно затоа што Русија по промената на Капело направи една интересна репрезентација, духот го подигна на повисоко ниво, победничкиот и едноставно покажа низ квалификациите дека се репрезентација која што знае да игра фудбал. Пред се се базираат на некое искуство долги години, не можам да кажам колку години наназад игра таа репрезентација, Игнашевич, Березуцки, тоа се играчи кои што да, Костурот на ЦСКА е таму, Акинфеев, надополнети се со играчи од Зенит кои што играат постојано во Лига шампиони и ја поминуваат групата на Лига шампиони, значи тоа се све искусни играчи кои што ќе сакаат да покажат зашто се тука на ово европско првенство. Може би им фали Джагоев, кој што се повреди, кој што нема да биде на кој нема да може да им помогне на своите соиграчи. Доаѓа Словачка, да отпишеме не можеме затоа што тука имаме играчи од типот на Хамшик кој што едноставно се носители на играта во своите клубови. Се на се можам да кажам кое што кажавме од претходно дека ова европско првенство буквално ќе биде максимално неизвестно. Оваа група ќе биде неизвестна до крајот. Англија се бара, видовме низ овие надпревари дека ја бара играта Ходжсон, дека нема се уште права физиономија како Кистрча кој ќе играат. Руни имаше слаба сезона, но тука се Варди, Кен кој што има извонредна сезона, играчи од типот
на Drinkwater, кој што никој не го знаеше предходно, едноставно сега со своите игри во Лестер излезе на виделина и, како што кажав предходно, според мене, најбитно е да има еден тимски дух. Тој тимски дух може да однесе Англија што е можно подалеку на ова европско првенство. Жигица, дали би ризикувал како Ходсон и би го повикал Джек Вилшир во составот на Англија? Сега веќе и се најавува според островските медиуми дека Вилшир ќе биде и првотимец. Против Русија се очекува да започне од првата минута, а за Арсенал имаше скромни три надпревари во текот на целата мината година, затоа што Вилшир е редовно повреден. Тој е фудбалер од рангот на Андрес Иниеста според она што го покажуваше на 19 години, но сега за сега не може да дојде до израз. Ходсон многу ризикуваше со него, одлучи Drinkwater да не го повика во репрезентацијата, да испадне од тој неконечен список. Од друга страна ризикува со Маркус Рашфорд од Манчестер Юнайтед, колку и да е тоа младо дете, фантастично и одлично, и головите што ги постигна во Премиер Лигата не мора да значат и да бидат гаранција за успех на Европското првенство, а во друга страна го има старичко исто така, цело време е повреден, игра не е во доволна форма Ходсон. Според анализите кои што ги прават барем новинарите од Англија, направи голем ризик за ова Европско првенство. Би ризикувал ли и ти исто како не? Па, добро, се сложувам јас со вас дека тоа навистина голем ризик. Некој играч кој што не е изиграл во континуитет, може не целата сезона, меѓутоа поголемиот број од надпреварите, помала е веројатноста, мислам, поголема е веројатноста да дојде повторно до некоја повреда. И јас како тренер би сакал да земам сепак играч кој што бил стандарден во текот на сезоната, кој што изиграл доста надпревари. Колку и да има период, они мислам се околу 20 и неколку денови има период каде што има време за тие подготовки, сепак тоа во однос на цела година играње во своите тимови е многу мал период. Меѓутоа секој од селекторите има своја визија, а некој пат и тренерите знаете како потајно веруваат во некој играч. Некој играч нормално има помалку некој повеќе симпатии кај тренерот и најверојатно довербата која што Ходжсон ја има во овие играчи била пресудна за да ги земе нив. Инаку се сложувам дека е голем ризик, затоа што немаш право тука да промениш после некој од тие играчи, а сепак тоа се играчи кои што треба да земат кои што треба да имаат сериозна улога во репрезентацијата на Англија. Времето ќе покаже и ќе видиме как дали бил потекот на Ходжсон правилен. Стичен ризик направи и германците со Бастијан Швајнштајнгер. И од него се очекува да биде во првиот тим, според најавите од Билд. Го взимам Билд како сигурен извор за тоа што најчесто и ги погодува сите информации врзани со репрезентативниот фудбал. Тони Крос имаше одлична втора полусезона за Реал Мадрид. По слабиот влез би рекол, по тивката игра, сега некако го експлодираше, се врати оној Крос кој што го знаевме и за кој што Реал плати 50 милиони евра. А Бастијан Швајнштајнгер и Кедира, од друга страна Кедира, имаше исто топло-ладно во Јувентус, не беше ни стандарден. Јас во принцип им верувам на германците. Значи, тоа е за мене може би најголема светска сила во футболот. За мене, за моите гледишта на футболот. Навивам за нив на Европско, ја отворено кажувам. Може би направи мала грешка селекторот со Пукуген Швештер, и тоа Швештенгер го има статусот во германска репрезентација што го има Роналдо во Португалија или Меси во Аргентина. Значи, сепак Швештенгер е Швештенгер. Ако зборуваме како авторитет поседуваат германците, значи џабе ги трошиме време актуален светски првак, кој што на бразилците им даде 7 комада во полуфинале на домашен терен. Значи, голем иллюзорно, да. Иллюзорно е да се зборува. Значи, за мене, германскиот начин игра е пресликан игра на Байер Михен, оној Байер Михен до пред 2 години. Овој Байер Михен последните 2 години за мене не е Байер. Затоа што Байер секојаш играл дае 2, 3, 5, 10 гола ако може. Овен Врдов даваше еден гол и игра тика така играта на Барселона. Јас тоа не го сакам, меѓутоа нели. Сепак си беше два пати шампион Гвардиола. Меѓутоа мислам дека крајната цел не ја оствари, не стана европски шампион со Байер. Да се навратиме на германска репрезентација. За мене главен фаворит на ново европско првенство.
затоа што е нели актуелен светски првак. Меѓутоа, поучени од она Шпанското пред две години, како актуелен светски првак, а ги испадна уште во групите, може би, меѓутоа, мислам, германците тоа нема да им се случи, дефинитивно. Меѓутоа, они покажа става за квалификациите, значи има пораз од Полска. Полска не е реостација од рангот на Германија, Франција и Италија. Ги победија германците дома, што доволно кажува дека Германија е ранлива и дека овие 3-4 утакмици што Илија сега припремни, значи не е она права Германија која што сме гледа да гледаме. Меѓутоа, нели, кога ќе дое она правото германец и германец, не игра 90, не го игра 100 минути и мислам дека Јоаким Лев ќе покаже зашто е земјаштва и што е германова европско и мислам дека може би нема да биде прва опција, меѓутоа Швајштајнгер е големо име и неговото искуство многу ќе значи за реставрација. Може би ќе звучам субјективно, но меѓу Гомес, Подолски и Клосе, јас би го обрал само Клосе. А тука има место за Гомес од Бешикташ и за Подолски од Галата Сарај. Гомес имаше фантастна сезона од Бешикташ, значи дае преку 30 на голови. Подолски исто, значи меѓу Клосе мислам дека и се откажа од реставрација званично. Видете, тука не треба да се забори Марио Геце. Значи, иако според мене неправедно изоставен од Гвардиола во Бајер Мюнхен, се работи за играч кој што ја донесе светската титула. Го видовме во Борусија претходно каков талент имаше, кога имаше тотална слобода. Неспорна класа и дечко кој има 24 години. Значи, пред него е фудбалска тиднина. Така да за германците мислам дека нема што да се дискутира кој да игра од сите овие, мислам дека Германија. Значи да не го забораме Милер, за мене најкорисен играч моментално во Европа. Значи, што може да игра Озил веќе тоа е виртуоз со топката, меѓутоа Милер е играч кој што може да игра на сите позиции во екипата, барам јас така мислам. И мислам дека доволно тоа зборува за каква реставрација се работи, за одбраната, значи за мене не знам. Ако и Хумелс и Ботенг ги земе, може би не најдобрите штопери моментално во Европа, иако Ботенг имаше проблеми со повредите оваа сезона. И она што преска да се навртам дека е склон на киксови, беше склон за тоа што беше приморан да игра на начинот на кој што германец не треба да игра. Значи штоперите во Германија не играат фудбал, само даваат на оној што треба на крос на Швајштајнгер. Меѓутоа тек Гвардиола има таков начин на фудбал, такво размислување. А морам да го напоменам, мислам дека беше Ридигер од Рома оваа сезона одигна фантастична сезона. Исто условно кажано нашиот гостиварчанец Мустафи кој што во Валенсија и капитен, така да Германија, не знам, според мене бројен фаворит на Европско првенство. Може да очекуваме да се издвојат стрелци од рангот на Роналдо Ибрахимович под Левандовски, или да очекуваме да повторно некој ново изненадување. Милер во секој случај негово игра, само не знаеме што ќе игра, но дали ќе игра на паѓач или плеймейкер. За ова прашање ќе викнеш на паѓачи, они не ќе може да ти одговорат. Јас се потрудив, пак ќе споменам да викнам на паѓачи, но очигледно можеби не се чудува доволно подготвени да одговорам на предизвикот европско 2016. Франција од друга страна се соочува со сериозни проблеми околу организацијата, терористички напади. За жал. Проблеми со навивачите да ги убедат луѓето дека ќе биде безбедно на стадионите, ќе има сериозни претреси, колку тоа може да влие и по фудбалерите. Мислам дека за фудбалерите нема да има никакво влијание или па некој поголем притисок. Фудбалерите добро познато сместени се у бази хотели кои што се добро обезбедени и знаете како фудбалерите додека не почнат преворот може да мислат на други работи. Чим судијата го означи стартот на преворот, веќе тука све се заборава, а мислам дека не само Франција како држава, него целата Европска унија сигурно дека ќе превземе мерки да не се случи ништо несакано, не дај Боже некој терористички напад и така натаму. Па ти кажам, ја мислам дека од таа гледна точка нема да има никаков притисок врз фудбалерите. Јас се надевам дека, мислам, оптимиста сум дека ова европско првенство ќе помине од таа гледна точка без никакви проблеми. Го следите фудбалот редовно, ги следите на силните европски лиги, може би ги следите и помалку атрактивните. На Европското првенство ќе има доста атрактивни судиски имиња, но сепак не достига некој како Колина. Многу вела дека и фали Грем Пол и да не ги редиме сите останати кои што решија да се повлечат од судењето, а сега гледаме дека судиите и покрај новата технологија
сепак се уште имаат огромно влијание по играта и по резултатот на фудбалските надпревари. Колку судиите ќе бидат во фокусот на ова европско првенство? Со оглед на, да не заборавиме и на фудбалерите кои што се почесто решаваат да скокаат кога нема ни контакт. Па јас не би сакал да како фудбалер да коментирам многу суди и судењето на надпреварите. Ненамерно, може да направат некоја грешка, тоа секако може да биде ненамерно се случува, они треба да одлучат во еден момент, во една секунда, што треба да досудат. Сме гледаме и ќе гледаме и понатаму некои судиски грешки, некои кажува тоа неправди, но видете и тие се луѓе и тие едноставно и тие грешки од секогаш биле дел од фудбал. Да бидат, да, дел и тие фудбал биле секогаш. Тие гледаат да бидат најправедни, да не сгрешат, но едноставно се случува во одредени моменти и они се под тој притисок, еве и ги ставаат сега под тој притисок, значи постојано се пишува и за нив по медиумите какво ќе биде судењето, значи и они се под притисок да не направат грешки, посебно кога ќе видите дека играат репрезентација, играат држави меѓу себе, така да и да сгрешат нема да биде тоа намерно, али се надевам дека ќе има што е можно помалку грешки. Треба ли да има промена на фудбалските правила, треба ли да се исклучи офсайдот? Има некои иницијативи пред се од Јужна Америка кои што доаѓаат веќе 2 години, сега и со сериозните промени во FIFA и УЕФА кои што доправо не очекуваат, може да има и нови правилници, нови формати и на Лигата на шампионите и на УЕФА Европа Лигата, но и на правилата кои што се задолжителни во фудбалот, се најавува зелен картон, се најавуваат повеќе измени на клупата. Колку тоа може да донесе добро за фудбалот? Еве, вие сте долго време во фудбалот, колку зелениот картон и тие 10 минути кред аут линија може да сменат нешто? Не мислам дека фудбалот само да веќе изгуби. Значи, моје скромно мислење, дефинитивно, она возбуда, она адреналин што односи фудбал оваков како што е денес, со такви промени мислам дека многу ќе изгуби. Како што каже Милан, судиите се под голем притисок сега. Сега е воведена во Англија и видеотехнологија. Значи, дефинитивно, ако некој суди не е доден таму, доштети некоја репрезентација или држава. Значи, таму суди за тоа што заслужил да суди на европското првенство и се под голем притисок, а треба да му свирне прекашок на Златамир Рахимович кој што може да ви се внесе во фаци и да ви каже се и се што. Значи тоа е да не се лажеме како што кажа, но тоа се луѓе од крв и од месо и луѓе кои што мора да донесат одлука во дел од секундата. Значи иако ги таму ги има тројца на терен позади головите има четврт судија, меѓутоа дефинитивно ќе бидат на големо искушение. Што се однесува до мене, па ќе кажам, скромно мислам дека фудбалот оваков како што е треба да се продолжи само со некои мали модификации, можеби таа гол технологија би требало да се воведе во сите лиги. Затоа што, нели, кога се работи веќе за гол, или е гол, или не. Дојка зони, офсет ситуации, аути, тоа е сепак одлука на судијата. Дефинитивно некојаш, значи, оштетени се и тимови, и репрезентации од такви одлуки, меѓутоа, па ќе кажам, фудбалот е убав баш заради тоа. Ама нас не е лесно да видиме после 10 подреди ставена линија, так, не, так, а он так, треба так, да одлучи во еден момент. Од дел од секундата, значи, треба да донесе одлука, тоа е многу тешко. Имам уште доволно време да ги проанализирам уште групите. Конкретно дерби дуелите. Во првата група рековме Албанија, Франција, Романија, Швајцарија, тука и реално нема поголемо дерби сем Албанија и Швајцарија. Франција е фаворит во сите останати три средби, но и покрај тоа што е домаќин, очекувате ли дека би рекол ќе има барем едно реми? За Франција? Искрено да ти кажам, Дамјан, Франција е домаќин на ново европско првенство, тоа значи дека ќе има и голема поддршка од публиката. Тоа е навистина еден голем ветер во грб. Имаат како можеби не никогаш досега Франција, од секогаш имала големи светски имиња фудбалски, меѓутоа сега имаат навистина квалитетна репрезентација, голем број од играчите играат редовно во своите клубови и подпомогнато тоа уште со голем број на публика играјки на домашен терен. Не очекувам дека ќе има реми, иако никогаш не може да нешто со гаранција се збори кога е во фудбалот во прашање, затоа и фудбалот е најинтересен, едно од најинтересните спортски игри во светот.
Не гледам тука некои од овие репрезентации како што се Швајцарија, Албанија и Романија, која што ќе може да му парира. Вака реално гледано на хартија, иако и Албанија, и Романија, и Швајцарија се репрезентации каде што во фудбалот е интересно. Во другите спортски игри, како што се кошарка, ракомет, која има многу голема разлика у квалитет, тешко во на теренот некоја екипа да се одбрани. Во фудбал може да се затвори, може да се на време да се добива, може да се игра со фудбалски термин кварно, може да секој да уште преку некоја контра ако те казни, после малку време имаш да се вратиш, значи све е можно, и ако гледа на вака, мислам дека Франција не би требало да има проблем со некоја од овие репрезентации. Групата Б моја препуштам на Милан. Колку англичаните може да добијат 3 од 3? Според тоа што покажаа во квалификациите, покажаа дека може. Барем на хартија ни покажаа дека може, но кога што кажавме предходно, мислам дека ова е една, ќе биде мощна интересна група до крај и секој надпревар ќе биде неизвестен до крајот на надпреварот. Ќе видиме Руни како ќе го внесат, како ќе го се уклопи во овој тим, каде ќе биде на теренот. Ако блесне Руни, мислам дека Англија нема да има проблем да ја помине оваа група. Како што кажавме и предходно, Русија, Словачка и Велски се борат до последен момент, до последен здив за место, за второто место или па за онако трето место кое што може да биде меѓу топ 4 од третите места за да помине во групата. Така да ја фаворизирам Англија, пред се затоа што и најувам за нејзе, но за второто место или понатаму не можам да кажам, затоа што ова се според мене едно доста израмнети репрезентации. Може би Велс е мал аутсайдер во таа група, но сепак го имаат еден бел кој што не смееме да го изфрлиме од конкуренција. Панче, зошто Германија, не Полска? Па добро, мислам. Полска исто ми е мила затоа што 7 години таму играв. Меѓутоа, германците е тако, мал. Еде, сум голем фан на Байер Мюнхен од дете и затоа е секој ми германска репрезентација. Според мене главен фаворит во оваа група, меѓутоа ќе биде интересно затоа што овде има многу соседски дерби, значи Германија, Полска и Полска Украина, значи тоа се соседски дерби и како што кажав, Полска веќе доби Германија во квалификациите еднаш и можеби благ фаворит, не благ, него израз фаворит Германија, меѓутоа за тоа второ место според мене ќе одлучуваат Полска и Украина. Може би тука аутсайдер според мене Северна Ирска. Меѓутоа во квалификациите покажа дека не случајно за тука. Ќе биде интересно исто оваа група. Според мене, ајде да кажам, би сакал Германија и Полска да одат понатаму, за трето место некој одлучуваат Украина и Северна Ирска. Во групата Д, Хрватска, Чешка, Шпанија, Турција. Од оваа група се очекуваат и многу голови од една страна, од друга страна делот анализите велат дека 70% од надпреварите би требало да завршат од 0 до 1 гол. Зошто постојат такви анализи? Дали го делиш тој став? Добро, видете, анализите секако дека се базираат на некои информации и резултати кои што ги имаат новинарите и луѓето кои што се занимаваат со правење на тие анализи. Меѓутоа, секако дека сите од овие репрезентации ќе играат предпазливо. Може би во првите надпревари. Меѓутоа, ќе дојдат вториот и третиот надпревар, во зависност од тоа како си го одиграл првиот надпревар, нема да има можност за тактизирање. Ќе треба да сиде на победа и тука више не може да држи фактот дека ќе има од 0 до 1 голови. Гледајќи играчи као Манджукич, као Калинич, сигурно дека ќе има поише од еден гол. Може би не на сите надпревари. Во овие првите пати, кажам, ќе се тактизира, меѓутоа во наредните два надпревари мислам дека ќе се отворат репрезентацији и дека сигурно ќе има повише голови.
и Хрватска, и Турција, и Чешка, Шпанија, ајде да не зборам, сите се, можам да кажам, интересни репрезентации. На хартија може би Шпанците и Хрватите двојат по имињата кои што ги имаат во своите репрезентации, меѓутоа, као што... Имињата што кажа, не се којаш победуваат. Да, као што кажа Панчи и Полска, и Чешка, 90% фудбалерите играат по јаки лиги, дали се тоа Бундеслига, по добри првенства, и ни една од репрезентациите не може со сигурност да биде фаворизирана. Со оглед ако знаеме дека Хрватска и Шпанија играат во третото коло на 21 јуни. До тогаш више некои работи треба да бидат познати во оваа група, може да биде и одлучувачки за Хрватска во третото коло. Може секако. Затоа пак викам ја во третото коло ќе бидат натпревари каде што ќе требаат сигурно бодови, ќе бидат одлучувачки и тука и тактиката која што ќе ја прави селекторот сигурно дека нема да биде било кој од репрезентациите ако одлучува тој натпревар мора да излезе со тактика офанзивна каде што би дошол до бодови, а чим се игра со таква тактика отворени се вратите за да има повише од 0 до 1 гол, како што кажете вие. Тоа се анализи кои што се направени во однос на формата кои што ги имаат играчите пред се предвидените први состави на сите од репрезентациите. Според тоа што јас го прочитав, највеќе голови се очекува од групата F, каде што се Австрија, Унгарија, Исланд и Португалија. Дали тука можеби од португалците очекуваат да им дадат по 5 гола на сите други три репрезентации, што ретко кој би се сложил со таа констатација, но пред додиме со последната група Белгија, Италија, Република Ирска, Шведска. Дуелот меѓу италијанците и швегјаните, дуелот меѓу Ибрахимович и нацијата која што го обожава, треба да донесе голови, треба да донесе тактика или треба да донесе црвени картони? Оваа група е доста изедначена, која што кажавме, има изедначени репрезентации. Фаворит во оваа група ќе поставам Италија, затоа што мислам дека знае како да игра на големи надпреварувања. Конте донесе една доста искусна репрезентација на ова европско првенство. Тука можам да кажам дека ќе завршуваат надпреварите со малку голови, затоа што ќе се базираат на доста одбрана и италијанците и белгиците. Нема да сака да се, никој нема да сака да направи кик затоа што е доста јака групата. Немаат право на кикс, како што видов тука првиот надпревар е Белгија и Италија, надпревар кој што било која од овие репрезентации ако изгуби ќе си го усложни патот за да помине оваа група, додека па другата е Ирска, Шведска, кој што исто така и они си имаат своја амбиција и сакаат да поминат групата, кои се судираат меѓу себе, знаат дека тие надпревари помеѓу себе кои што ги играат се најбитни. Така да мислам дека ќе биде до крај неизвестна, а ако доаѓа да решава тој надпревар кој што е последен, или мислам кога го играат Италија и Шведска, мислам дека италијанците ќе знаат како да излезат на крај со Златан Ибрахимович, поради тоа што многу добро го знаат и едноставно играл во Интер, во Јувентус, со многу од играчите кои се викнати во репрезентација, пријател се знаат меѓу себе и имаат одиграно многу надпревари. Две реченици покрај Португалија? Па добро, интересна група со тоа, со оглед тоа што ги гледаме како аутсайдери, може би три. Тука би дал предност на Австрија. На Австрија, затоа што мислам дека ако не и заврши прво во квалификациите и млада репрезентација, оно што прескакав, што ги кажавме, направи план пред 10-15 години и Австрија денеска заврши прво во квалификациите на Европско првенство. Лигата не е многу јака, меѓутоа направи многу јака доста добри играчи кои што играат во Бундеслига, 90% од нив. Според мене може би фаворит за тоа второ место. Меѓутоа, тука не би ги исклучил ни како што викаме маджарите. По големо, доста време се враќаат на голема сцена, нели веде сила во футболот. Може би тука Исланд е некој
аутсайдер, меѓутоа истан исфрлен на Холандија од Европско првенство, така да ќе биде интересно за тоа второ и трето место. Португалија според мене апсолутен фаворит, пред се затоа што таму е Роналдо, затоа што ајде, се редовни учесници се на сите светски европски првенства. И не знам зошто оваа група, како што кажавте вие, дека како ќе има многу голови, јас мислам дека можеби група со најмногу голови според она какви репрезентации тука играат. И ќе видиме, можеби како што кажавте, можеби затоа што Португалија мислат дека им дадат по 3-4 комада на сите, да не слажам, Португалија игра 1-0, 2-0 и така ги завршува утакмиците. Ќе биде интересно. Според мене Португалија и Австрија се фаворити во група. Со разработката на групите на претходното европско првенство ќе мора да го завршиме отвореното студио посветено на спортот и Еврошампионатот. Ви благодарам многу за одвоеното време. Покарато останува тука, дорека трае Еврошампионатот, сигурно ќе се видиме уште еднаш, доколку сте во Скопје секако. Благодарам уште еднаш што бевте тука и за гледачите на телевизија Нова. Благодарам. Заблагодарувам за одвоеното време. Следете на секако во сите редовни термини предвидени за спорт и следете ги сите останати понуди кои што ги носи фреквенцијата на телевизија Нова. Тука се одјавуваме и закажуваме следна средба за 7 дена.